Добар ден, почитувани гледачи. Продолжуваме отворената програма и во неа повторно минути посветени на здравјето. Два разговори во овој дел некаде до 12 часот. Повторно мислиме и се грижиме за собственото здравје. Многобројни се кожните проблеми, а една од состојбите е екземата, група на воспаленија, кои што различно се манифестираат од човек до човек. Ги има и кај бебињата, кај децата, но и кај возрастните. Различно застапена, различни се симптомите, но она што е важно, што ја причинува, кои се предизвикувачите, ризик факторите, причините и се разбира диагностицирањето и оној соодветен третман, односно контролирање, за да се стави во мирување ваквата состојба и да не предизвикува поголеми проблеми кај оној кој што ја има екземата. На оваа тема денеска разговараме со доктор Дејан Филипович, специјалист дерматовенеролог од Здравствен дом Скопје, поликлиника Битпазар. Добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден и добро ве најдов. Така. Веројатно и вие самиот од вашето искуство и во вашата пракса, ќе кажете дека екземата и псоријазата се некако најчестите и може би најпроблематичните, може ли така да кажеме, проблеми Дефинитивно. Кои што се јавуваат со кожата? Така, така, така. Значи, дури кај псоријазата, значи, осипо што се јавува екзематиформен. Така да до некаде има сличност. Постои сличност, терапијата е до некаде иста, така да убаво кажавте. Така, екземата дури народски, нели, многу повеќе позната како мајасил. Како мајасил, меѓутоа станува збор за група на воспаленија. Различно се манифестираат и веројатно различно кај еден, кај друг или кај трет човек. Баш така, убаво кажав ти во најавата. Дека екземата е група на заболување што предизвикува воспаление и иритација на кожата. Меѓутоа, што споменавме сега мајасилот всушност го користат народски термине за еден тип на екзема што се јавува најчесто на рацете и нозете кај возрастните. Значи не ги опфаќа оние сите екземи, нели? Инаку, екземата, односно екзематозното воспаление, опфаќа 8 различни типови на екзема. Започнувајќи со атопискиот дерматит како еден најзастапен или најпопуларен, да речам во наводници, тип на екзема или воспаление, што се јавува кај децата најчесто до 6 месечна возраст, некогаш најчесто е хроничен, нели знае некогаш во текот на целиот живот да трае, меѓутоа со текот на времето клиничката слика и симптомите се подобруваат нели, или разгоруваат. Потоа тука доста застапен, бар од моето искуство е контактниот алергиски дерматит, кој настанува нели како одговор на кожата, односно на имуниот систем на телото, кон некој иритант или алерген, што нели, имуниот систем го смета како стран. Како странно тело. Потоа тука се застапени значи дисхидротичниот екзем или дисхидротичното воспаление кое е карактеристично со едни карактеристични пликови полни со вода, кај нас дерматолозите попознато како помфолокс. Потоа стазниот дерматит кој се јавува како промени на кожата ради проблеми со циркулацијата, себоројичниот дерматит, неуродерматитисот и така. Така, и секој веројатно различно се манифестира причините, ризик факторите или пак она што ја предизвикува и екземата. Предизвикувачите се делат на наследни и на надворешни. Тоа потоа ќе кажеме, меѓутоа симптомите горе долу се слични, а типот на екзема најчесто ние дерматолозите го детерминираме преку возраста. Значи кај различни возрасти се јавуваат и различни типови на екзема. Така, велиме кај децата, кај бебињата, кај децата и кај возрастните. Многу повеќе е кај децата застапена? Или пак... Па, како што рековме, значи атопискиот дерматит кај децата е најзастапен. Меѓутоа, сите типови се многу чести и застапени. Еве, да речам, например, себоројичниот дерматит е многу застапен повеќе кај машките него кај женските. Да. Значи, буквално све има причина зашто, каде и како. Така, а кога ќе се востанови причината и ризик факторот кој што го предизвикува, знаеме што потоа веројатно колку толку да направиме. Најбитна е правата диагноза за да детерминираме за кој тип на екзема зборува, како нели терапијата би била ефикасна и така, што ја причинува екземата, што ја предизвикува? Па вака, како што напоменав нели пред малку, постојат два начина за појава на екзема. Етиологијата всушност во медицината не е позната. Значи, настанокот се уште не е докажан научно, нели. Меѓутоа ние смета лекарите дека постојат два типа, како што реков, на фактори, односно, тоа е наследниот, хередитарниот или генетскиот фактор,
Односно, доколку едниот родител има некој имал, нели да речеме, во детската возраст, така, да, атописко воспаление, атописки дерматит или било какво екзематично воспаление, па и во текот, нели, на поодминатите години, неговото дете постои голема шанса да има ваков тип на кожа или ваков проблем. Нели, доколку двата родители имале ваков проблем, процентот е се поголем и поголем, нели, тоа оди право пропорционално. Е, сега, тоа е едната работа. Меѓутоа, според мене, она што прави поголем проблем и што доведува до екзасербација, односно појачување на симптомите на екземата, се надворешните фактори и факторите на средината. Кај нив има застапено повеќе групации, да речам, почнувајќи со иританти. Тоа се оние сапуни, детергенти, дезинфициенци што секојдневно ги користиме. Потоа свежо одседени сокови од некој овошје, потоа некои типови на зеленчук што сме во постојан контакт, меса и така натаму, значи може да предизвикаат за појавување на екзема, нели доколку претходно имаме сепак некоја предиспозиција. Потоа тука се алергените. Тука спаѓаат прашината, поленот, влакната од домашните миленици, нели, што се многу честа работа, мувлата, дури во некои случаи и првутот. Потоа тука се микробите, односно од бактериските микроби, тука се најчесте стафилококот, стафилококус ауреус, потоа некои вирусни и габични инфекции. Морам да напоменам ладните и тоест ниските и високите температури, односно промената нагла од ладна у топла средина и обратно, не мора да биде некоја екстремна ладна или топла, меѓутоа нели нагла промена знае да доведе до појава на екзем, до појава на иритација, оној почетен сфрап, црвенило што се јавува, ќе наведеме покасно кои се симптомите. Исто како и влажноста на воздухот игра голем фактор и потењето. Значи, при вежбање и при загревање на организмот, потта знае да даде проблем. Потоа тука се, морам да напоменам, хормоните. Кај жената почесто, нели, кога доаѓа до промена на одредени хормони, нели, нивоата на одредени хормони, сега да не навлагаме, најчесто за време на бременоста, за време на менструалниот циклус, менопаузата и така натаму, Горе-долу тоа би било тоа. И најбитно храната, нели? Храната, особено некои типови на млечни производи, јајца, особено јаткасти плодови, лешници, бадеми, кикирики, индиски ореви и така натаму, жита, некој голем број на семиња и слично знаа да предизвикаат, нели, у комбинација. Така, сега храната не значи може дека и да предизвика да ја активира, но во исто време, ако правилно, нели, ги одбереме вистинските продукти, можеме и да контролираме, може веројатно. Да се контролира. Така, да. Морам да напоменам за екземата дека во идеални услови, доколку ја оставиме, значи не ја чешаме, не ја гребеме, не ја лекуваме, би поминала сама од себе. Меѓутоа, нели, тоа сепак не е возможно. Тие идеални услови... Много е тешко. Нели, да, много е тешко. Да. Сите сме склони кон само лекување пред се. Потоа, чешањето, иритација, махиналното гребење и така натаму. Така да сепак тоа не е возможно. Така да. И ова студеното време, овој зимски период сега, нели, периодот во кој што сме, значи дополнително може и да ја активира, така треба да бидат повнимателни. Дефинитивно. Или пак може ли предходно нешто превентивно да се направи, ќе оставиме при крајот, да кажеме, после, така, човек да биде подготвен и да знае. Дефинитивно превенцијата игра голем фактор со терапијата, меѓутоа сепак затоа потоа се ќе објасниме убаво. Да. Нарушена е бариерната функција на кожата, па затоа е таа посклона, велиме, кај секого различно, кон вакви иритации, и чешање, и црвенило, се дел само од симптомите и начинот на манифестирање? Така. Значи, мора да се познаваат правите симптоми, како што рековте. Значи, нарушена е бариерната функција и се јавуваат овие проблеми. Значи, имуниот систем игра голема улога тука. Симптомите главни, што се кај сите типови на екзема. Значи, најбитно е да се познае онаа примарна лезија, затоа што кај сите типови на екзема знае да биде прикриена клиничката слика, односно да биде накалемена разна бактериска инфекција. Како што споменав, пациентите се склони кон самолекување. Најчесто они доаѓаат и не пријавуваат дека веќе користеле било какви креми. Па ние сме збунети како што додека се детерминира сето тоа. Меѓутоа, кај искусен дерматолог или диагностичар, најбитна е правата, првата лезија и трите главни знаци, односно тоа се еритемот или црвенилото, лушпите или сквамите и везикулите или пликчињата што се јавуваат како, нели, примарни симптоми.
Заборавив да напоменам на почетокот дека кај екземот постојат три фази, без разлика за кој тип на екзем зборуваме, односно акутна, субакутна и хронична. Работата е во тоа што тој може да започне екземот во било која фаза, во било кој период на животот, нели без разлика дека мора по хронолошки по тој редослед и да прејде во било која друга фаза. Така дека ако ја имате во детството, може би нели ќе се повлече или ќе се појави, може, значи може да ја нема воопшто, а на одредена возраст понатаму да се особено појави. Особено кај атопискиот дерматит, значи доколку во детството го имаме, тој знае најчесто се повлече до тинејџерска возраст. Меѓутоа, нашата кожа може да остане сува и да речам склона кон појава на овој екзем што се јавува во нели кај возрастните најчесто по рацете и нозете. Така, да. За дебелена кожа, она што рековте како лушпи кога се појавуваат или по самото чешење, па и раскрварување, некогаш може да се така, јадежот е исто еден од главните симптоми и тој го прави најголемиот проблем, затоа што нели, ние сме склони кон махинално чешење пред се, колку и да пробуваме да го контролираме, и при самото гребење и чешење знаат да се напарват рагади, односно како каналчиња, изгреботини по кожата, и тука многу лесно може да се накаляме инфекција од било кој тип дополнително, па се тоа да се искомплицира, па после нели терапијата да мораме да лечиме системски и да биде многу поспоро него што би било нели во случај на обична екзема. Да ги слушнеме и гледачите и нивните прашања, па продолжуваме и со начинот на диагностицирање, а потоа нели и со соодветниот третман и превенцијата, она што е многу важно и што е препорака од лекарите. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве слушаме, добар ден. Повелете, веќе сте во програма вклучени. Добар ден. Голем поздрав до вас и до докторот. Ви благодариме. Се јавувам во врска со алергијата. Ми се појави алергија пред 2 години. Кога ќе искочам надзор, значи, не е бруски, не е чешење, него црвенило ми се појавува по целото тело. По целото тело ми се појавува на црвено, било пролет, лето, есен, зима. Лицето, ушите, носите. От еднаш ке ме пати црвено, кога ќе се совлечем во кратки рукави, не могу да се совлечем. И доима, доктор, и лекови пием, тие за алергија ми ги дават албатадинот, ројалот, ама исто си, еве, трета година, 42 години сум жена и не знам што да правам. Добро. Доволно ли е, доктор Дејан? Се надевам. Мислам дека доволно. За препорака и совет да дадеме. Да, ви благодариме. И благодарам на господијата за прашањето. Бар од ова што чув, мислам дека во овој случај се работи за уртикарија. Тоа е посебен тип на алергиска реакција, значи не за екзема. Затоа што господијата рече дека е присутно само црвенило. Меѓутоа, по тоа што чув дека се јавува во сите сезони, веројатно може да постои некој сезонски ринит, сезонска алергија. Тие знаат, тоа е сосема друга тема, нели? Меѓутоа, тука би се искористила некоја антиалергиска терапија, што е многу различно од терапијата со екземот. Така, да, и така, веројатно, да, како што спомена, веќе прима некакви лекови. И веќе прима некакви лекови, да. Меѓутоа, ја би ја советувал нели да дојде кај мене во поликлиника Битпазар во секое време, како би ја третирале овој проблем што го има господијата. Веројатно се работи на некој хроничен тип на уртикарија, што знае да биде малце по-специфичен и по-напорен за лекување. По-упорен и по-тежок малку, така? Така. Многу голема упорност. Така да би требало, да нема би требало детална анамнеза, би требало убав преглед и за да се постигне неги права дијагноза. Веќе нели некогаш една терапија примаме, ама некогаш може би и дополнително нешто ќе ни е потребно, па и плюс нели совет во менување на стилот на животот и начинот на исхраната ќе биде добре дојдено. Баш така, во дерматологијата е добро што све се гледа. Тоа сите така, колеги од другиве бранши го имаат кажано. Значи, кај нас е сепак тоа нешто што ни ја олеснува работата. Многу е полесно кога можеш да го видиш, па да одредуваш и да... Нели, што понатаму. Што понатаму. Така, да. Добар ден и за следниот гледач, повелете. Добар ден. Повелете, дали се слушаме? Да, добар ден. Да, ете, повелете со прашањето. Сакам да прашам, имам дете со сорејаза. Така, само намалите го тонот на телевизорот, да можеме убаво да ве слушнеме. Вие да ни го поставите прашањето, а ние да ви го дадеме одговорот.
Имам дете со сорјаза 33 години, 10 година има сорјаза, одевме секаден и само бетасалик ми припишувае и корупти по глата и по смагана има. Што може да се... Што може тоа така да се направи, да се излечи? Во поглед на псоријазата, добро, ви благодариме. Лесно. Благодарам на госпоѓата Нели за прашањето. Како што напоменавме на почетокот, псоријазата, односно псоријазиформниот исип, е многу сличен на екзематозниот, да не речам и сега, тоа е дискусија друга. Меѓутоа, постојат еден тип на магистрални лекови. Тоа се комбинација на лекови со разни субстанции и други течности, што нели го појачуваат действото на лекот. Колку што разбрав, детето е година и пол? Не. Колку беше? 33 годишен, мислам дека рече, и веќе 10 години, јас како што ако добро слушам сега. Меѓутоа има на главата и по телото, така. Така, да. Значи... Или 33, или 3. Ајде сега да не... не знам, гледачката веројатно веќе не е на линија, никогаш така. Не успеваме убаво да слушнеме. Во двата случаи, значи, так. Без разлика. Без разлика, дали за детска так. Возраст или за повозраст. Така, значи, сепак постојат после ќе опфатиме повеќе околу терапијата за екзема, меѓутоа доколку се работи баш за псоријаза, не знам дали е хистопатолошки верифициран, односно дали е земена биопсија, дали е докажана. Прво за таа работа мора да се знае сигурно, да знаеме стварно што лекуваме, значи не е тоа нели играчка па да пробуваме само некои работи. Доколку е стварно псоријаза, значи постојат и локални терапии и перорални терапии, постојат постои фототерапија, постојат многу варијанти и комбинации каде што не би се подобриле условите. Овие магистралните лекови се дел, меѓутоа тоа е само за почеток. Сепак треба во живо да се види кој степен на псоријаза, исто така постојат многу типови на псоријаза, кој е ниво на развиеност, така да знаеме од кај би почнали и како би затоа велиме кај секого индивидуално и добро е кога ќе се направи еден убав и добар преглед и некогаш се пробуваат и многу варијанти и начини на терапија и лекување додека не се дојде до онаа вистинската, така да. Кај секој индивиду е различно, значи не може кај секој човек исто, мора да се види каде функционира и како најдобро. Така да. И уште едно јавување за во овој дел од разговорот. Добар ден и за следниот гледач, повелете. А добар ден, дали? Добар ден. Веќе сте во програма вклучени, повелете. Многу поздрав до вас во студијето, посебно до докторот. Ви благодариме. И имам едно прашање до докторот. Дали може би да ми даде некој совет? Имам внуче 8 години, а од 4 години му се појави вителиго околу очите. И дали постои лек за детето? А околу 4 години му се појави. Так. Добро, ви благодариме. И благодарам на госпоѓата. Не има потреба до докторот некако да... Да, за... Ете така, доктор Дејан Филипович, слушам, може да го најдете во Здравствен дом Скопје, поликлиника Битпазар, преку мој термин, доктор Дејан, преку така? Преку мој термин, да, може да се закаже преку матичен лек. Так. Без разлика што не е прашањето за денешната тема, јас сепак ќе одговорам бар на кратко на госпоѓата, значи најбитно што е да се знае за витилигото, може да се јави и во рана возраст. Исто така етиологијата не е позната, односно начинот на настанување, се смета дека е само наследен фактор, не може да се излекува. Меѓутоа, мора да се знае дека не представува никаква закана за организмот или проблем, се живее цел живот со него, се третира. Постојат еден тип на лекови што искрено во Македонија многу ги нема, сепак во странство би требало да се набават поголем дел од нив, кои што нели би го прекинале ширењето на витилигото. Меѓутоа, сепак, дури постојат и кампањи во светот, запознаен сум за околу нели, запознавање за луѓе со витилиго, дека не треба се дискриминираат, пошто нели тој таа хипопигментација естетски на дворешно, така е. Естетски проблем, да, и највеќе пречи, прво се јавува околу очите и на прстите, значи на видливи места, така да сепак повеќе представува, да речам во наводници, козметски проблем отколку здравствен проблем. Така, да. Во поглед на начинот на диагностицирање и третманот и лекувањето, само пред да почнеме со тоа кратко, на кои делови на телото најчесто се јавуваат? Убаво прашање. Се јавува екземата. Не споменавме за тоа, баш така. Екземата варира во зависност, како што рековме, од возраста. Кај деца од 6 месеци, тоа е со најрана возраст, со само раѓање, па до 2 години. Најчесто е застапен на топискиот дерматит и тој е најчесто локализиран на скалпот, односно косматиот дел на главата и обравчињата во вид на крупчиња. Потоа, да речеме, сега не мора ова да биде правилна, нели може да варира секоја екзема, меѓутоа пак генерално некоја класификација
опција постои. Од две години, да речеме, до 18 или до пубертет некаде, кај децата, значи, застапена екзема локализирана, значи, најчесто на внатрешниот дел на лактите и колената, потоа на вратот, на лицето и на задникот, на задната страна, значи, доле со нозете кај што се припојува, кај што се спојува. Додека кај возрастните, значи, најчесто е, како што споменавме, мајасилот, тоа е екзема што се јавува на рацете и стапалата. Тоа е една, да речам, потешка форма на екзема, што многу потешко се третира, бидејќи, не напоменав преска, морам да кажам, и професиите им играат голема улога во јавувањето на екзема. Постојаниот контакт со некакви материи, постојаниот контакт, значи, буквално од секоја професија застапено, да речем, економисти, правници, луѓе што работат секојдневно со хартии, со прашина, може да добијат екзема, нели, поради тоа што прашината е еден алерген. Потоа домакинки, јас имам голем број на пациентки, најголемиот број всушност ми се домакинки, жени што седат дома, што се константно во вода со миење садови, јалишта и слично, детергенти, сјаеви. Потоа мајки, нели, за децата што нонстоп менуваат пелени, пак ги мијат рацете. Оние со OCD што се у принцип со оној синдром за често миење на раце, значи треба така, да се избегнува. Хигиената треба да ја одржуваме, ама не и да претераме постојано да ги миеме рацете. Затоа што, нели, бариерата на рацете се намалува, сепак треба да се задржи некоја заштитна материја што има кожата, да, што, нели, брани од вакви несакани промени. Потоа за наетчи, металостругари, земјоделци и така натаму. Значи и професијата игра голема улога, нели, во настанувањето на екземот. Така, кратко може ли за дијагностицирањето, бидејќи уште некои 5-6 минути имаме за да посветиме внимание и на терапијата, така за да бидат малку подобро. Дијагностиката за екзема е специфична затоа што директно тест за екзема не постои. Што да речеме за другите дерматози постои. Најбитно е искусното око на дерматологот, на дијагностичарот. Постојат повеќе начини да се докаже екземата, нели, како што напоменав, препознавање на примарната лезија, разликување од разни лихеноидни, псориазиформни, други типови на осипи, значи диференцијално дијагностички да се одреди што би можело да биде. Потоа, по пат на елиминација, односно со земање на бришче за габички, нели, доколку не се докаже дека има габички, автоматски тоа оди во прилог на дијагноза за екзема. Нели, доколку се работи за алергиски контактен дерматит, правење на алерготестови да видиме кој иритант или алерген го прави проблемот, и во крајен случај биопсија, нели, не препорачано за почеток, затоа што сепак е тоа малце по специфична, деликатна работа, меѓутоа е 100% верифицирана дијагноза. Меѓутоа тоа се користи строго во случај каде што ние, нели, не можеме да откриеме за што тоа може би е неопходно или како некоја последна крајна фаза. И каде што терапијата нема баш конкретен ефект, па, нели, пробуваме да видиме да не сме погрешили во дијагностиката. А така веќе се третира, ама не ги дава ефектите, така, или пак едноставно не може да се добие. Каде што гледаме дека после све пробода, нели, во крајен случај се оди на тој принцип. Така, да. Што треба и како препорака за оние кои што ја имаат екземата? Извинете, и заборавив само да докажам и анамнезата детална, ако не и најглавна, значи испитувањето за наследните фактори, дали родителите имале, значи дали постојат алергии кај пациентот што, нели, го има овој проблем, така да деталното испитување, затоа сепак многу е побитно, нели, да се видиме визуелно, да прегледаме и да дискутираме за да се одреди правата дијагноза. Така, дали и терапијата, примањето, нели, на различни лекови или пак масти или креми, што и да е повторно индивидуално кај секого, во зависност од типот, нели, индивидуално, да, многу јасно. Значи, терапијата се состои од кортикостероидни креми, кои се нанесуваат локално, кои делуваат антиинфламаторно, односно антивоспалително, за да се намали воспалението. Меѓутоа, како што реков, не значи дека само воспаление е присутно, значи мора да има комбинација од повеќе лекови. Доколку локалната терапија не е успешна, се користи кортикостероидна перорална терапија, значи со апчиња, што е многу потешка и за желудникот и за стомакот, меѓутоа во некој случај мораме да ја користиме. Потоа антихистаминска терапија или терапија што го блокира хистаминот, односно го намалува чешањето, затоа што чешањето знае да е голем проблем кај екземата, особено навечер кога махинално се чешаме и сето тоа ствара немир, сабајгето сме ненаспани, вознемирени, што прави огромен проблем. Потоа, нели, антибиотици, доколку е накалеменобактериска инфекција, антивиротици, постои фототерапија,
хидрирање, односно користење на разни емолиенти и хидратантни креми за превенција. А, така, отие сува кожата, така мора да се хидрира. Сува кожата, значи мора редовно да се мачка, да се стекне една навика, како што е навиката, например, за мијење заби наутро и навечер. Значи, мораме да имаме една навика за редовна хидратација, еве, доколку се работи за рацете, за редовно мачкање, 3 до 4 пати минимум во текот на денот. И постојат, јас што ги користам, значи магистрални лекови, што даваат одличен ефект, значи како што реков, се комбинација од разни медикаменти со разни други субстанции, појачувачи и слично, што го потенцираат ефектот на лекот и даваат одличен резултат. Меѓутоа, сето тоа оди во комбинација со различни други медикаменти, да речеме разни течни колагени, локални магнезиуми и слично и така натаму. Така, да. Така, малку поголема упорност, користење на соодветната терапија, правилна исхрана, бидејќи човек сам може да забележи така што е тоа што дополнително му предизвикува, иритира или повторно ја враќа екземата која веќе била контролирана. Тоа е некоја превенција што сепак е многу потребна. Значи, освен третманот, освен терапијата, потребна е и превенцијата. Не напоменав, потребна е трпеливост и послушност на самиот пациент и со работка со дерматологот. Нели и пријавување буквално. Така, лесно е да речеме бидете трпеливи и упорни, сам човек знае колку е некогаш тешко, ама пак нема друг избор. Тоа е нешто што мора, нели, да го направи за да баш така. Лесно ми мене да кажам два пати, три пати во денот ова, ова толку пати, ова толку пати. И кога ќе дое пациентот, најпрво вика да, све користе, па после уз муабет да дознаеме, нели да каже дека еден ден заборавил, еден ден еднаш намачкал, нели тоа не е нашето секојдневие, јас го разбирам тоа, меѓутоа сепак треба да се има некоја константност, редовност за терапијата да биде поефикасна. Так. Превенцијата игра огромна улога. Значи, не знам, да почнеме од избегнување, како што рековте вие, на ризик факторите, што ги набројавме пред малку. Значи, на сите тие иританти, алергени, храна, да не носиме груби материјали како волна, например, што ни прави иритација. Нели, доколку имаме таква кожа склона кон атопии и кон екзематични промени, да не користиме ланчиња, разна бижутерии, што може да направат проблем. Така, и тоа може некој да приписка, да. Така, нели ја напоменавме редовната хидратација. Потоа избегнување на голем број на храна што може да направи проблем. Екстремни температури, дефинитивно. Менување на температура, влажноста на воздухот што споменавте, да, верувам дека дел од сето ова ќе остане запаметено кај нашите гледачи, оние кои што го имаат проблемот ќе побараат и дополнителен совет за да можат сето тоа полесно и да го устранат, да го контролираат и да ги избегнат сите оние фактори кои дополнително ја би активирале екземата. Се надевам дека помогнав бар малку да доловам за една превенција доколку се јави нели ваков проблем кај пациентите и совет еден веднаш да се јават без никаков срам кај дерматолог затоа што екземата не е заразна, меѓутоа изгледа малце невкусно и многу луѓе кои имаат тој проблем нели да се поздрават да ова дона, значи губат на самодоверба, значи знае малце и психички да делува, што е голем проблем. Така да слободно нека се јават кај најблискиот дерматолог во најблиската поликлиника, за да си го најдат што побрзо решението. Така, ви благодарам. Да, ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам вам на поканата. Продолжуваме и понатаму, повторно велиме нели посветени теми и разговори на здравството и на здравјето, она што треба постојано да го правиме, да се грижиме за собственото здравје. Следна наша гостинка е доктор Павлина Будич, доктор по општа медицина, Атлас специјалист од Атлас Релакс центарот. Добар ден и добро ни дојдовте. Добар ден, благодарам на поканата. Срекни празници на сите гледачи, секогаш ми е задоволство кога гостувам во вашата емисија. Навистина ми е драго што е тоа така и драго ми е и на гледачите нели пред малите екрани кога повторно ќе имаат да слушнат како на полесен и подобар начин да го решат проблемот со главоболките, вртоглавиците, мигрената и ред други проблеми кои што ги предизвикува лошата позиција или изместената позиција на првиот вратен пршлен атлас. Па веќе во изминатата година и пол колку што е отворен нашиот Атлас Релакс центар во Скопје, имавме толку многу успешни приказни, толку многу успешни резултати и задоволни луѓе, така да со задоволство сакам дел од тие резултати да им пренесам на гледачите, особено на оние кои што секојдневно бараат решение за своите здравствени проблеми, за она со кои што секојдневно се измачуваат, бараат решение, сите резултати и наоди се уредни, меѓутоа луѓето и понатака не се чувствуваат добро, па може би причината за такви проблеми да е и неправилната позиција на првиот вратен пршлен, која што доаѓа од неговата битна анатомска и морфолошка структура, па оттаму и самото значење за тоа дали нешто
нешто може или не може да предизвика, односно да е резултат таа здравствена тегоба на неговата ротација, односно неправилна положба. Така, и кога ќе слушнеме лично искуство на некој кој што го имал проблемот, па го ублажил или конечно и целосно го решил, тогаш е најдобар показател, нели, за делотворноста на она за што зборуваме. Зашто најчесто бараат помош? Па, мене на вистина... Кои се најприсутните проблеми? Па, она за кој што најмногу ги мачи секојдневно луѓето на нашите простори се вртоглавиците и главоболките. Она за кој што постојано се зема некаква терапија, меѓутоа не се доведува ни до мало облажување на симптомите, односно веќе почнуваат тоа да го сметаат за нешто што е нормален процес, па почнуваат да живеат со таа главоболка, вртоглавица, па и хронична мигрена. Нашиот центар најчесто го посетуваат поради деформитетите на ребетниот столб на цервикалната кичма и последиците кои што ги дава неправилната положба на атласот, како што се секојдневните главоболки, вртоглавици, хроничното постојано зујење во уши, кај некого дури ослабнатиот вид како резултат на намалена циркулација. Доколку е резултат, значи, на неправилна циркулација, најчесто се јавува во нас зујење постојано хронично во уши, кој што ете како го отежнува целото секојдневие. Исто така, онаа болка во задниот дел на вратот, болка која што се јавува најчесто во рамењата, позната како цервико-брахијален синдром, она што секојдневно се префрва како резултат на секојдневните активности, меѓутоа не се бара решение и доколку на време нешто не се превенира, доведува до тешки деформитети на целиот ребетен столб. И токму оттамо, ние докторите атлас специјалисти, гледајќи секојдневно кроз искуствата на луѓето кои што се враќаат во нашиот центар на последователните контроли, а се применила самата атлас релакс метода, знаеме да кажеме дека атласот како најмал, најтенок пршлен во нашето тело, има ете како голема одговорност поради неговата положба. Односно, е причина за илјада здравствените тегоби со кои што луѓето секојдневно се измачуваат, бараат решение, меѓутоа не знаат дека ете можеби и неправилната положба на атласот е причина за она со кое што секојдневно се измачуваат. Така, она што им е останато во сеќавање, нели велите ќе дојде еден член на семејството, дали највозрасниот или не е битно кој ќе го реши проблемот, па потоа постепено целото семејство речиси и ќе го донесе, така, па дури и кај децата е многу добро превентивно да се направи за да не чекаме период и на искривување и на сколиоза или па кога тие деца ќе пораснат да го имаат проблемот со ова што предмалку го спомнува. Резултатите на луѓето дефинитивно е она кое што ми дава најголема мотивација во секојдневната работа. Веќе станавме предпознатливи во секое мало населено место, во секој град во Македонија имаме огромен број на препораки кои што доаѓаат во нашиот го посетуваат нашиот центар како резултат на она што претходно како резултат го слушнале од нивните најблиски. Имаме ситуации и состојби каде што ќе дојде еден член од семејството, па кога ќе види како после репозицијата на првиот вратен пршлен, односно после местењето на атласот, какви подобрувања има, па веќе кога и кај неговите најблиски, кај децата или кај внуците ќе види некаква таква промена, веднаш ги алармира да се направи местење, односно репозиција на атласот, како би се спречило да дојде до такви потешки здравствени проблеми кои што понатака може да доведе до некои тешки здравствени заболувања и да го отежна целиот начин на живот. Имаме многу такви примери каде што поголем дел од фамилијата го посетуваат нашиот центар по препорака на нивните најблиски. Тоа може да го видат на нашите официјални страници atlasrelax.info или на нашиот YouTube канал atlasrelax.македонија, каде што ги има дел од нашите искуствата на задоволните луѓе снимени во нашиот центар, каде што они го пренесуваат своето искуство како би помогнале некој друг да се пронајде, се со цел да имаме една поздрава и подобра нација. Така, да. Кај секого е веројатно индивидуално, дали веднаш после местењето на атласот ќе се почувствува подобрувањето, во секој случај има подобрување, меѓутоа кај некого може би треба и период да помине, иако атласот се мести само еднаш и само потоа со придржување кон оние препораки од ваша страна до пациентите, го чувствуваат од ден во ден подобрувањето. Ублажување или целосно исчезнување на репозицијата, местењето на атласот се прави само еднаш во животот. Самото тоа што после самата репозиција имаме последователни контроли и сме во постојан контакт со оние каде што е примената атлас релакс методата, укажува за сериозноста на нашата компанија и за сериозноста на примената на атлас релакс методата. Некаде до првата контрола, после 2 месеци откако ќе се направи третманот, тоа е секаде индивидуално спрема тежината на здравствените тегоби кои што пред
предходно ги имале самите луѓе и спремате жината на состојбата во која што дошле пред самата репозиција. Она во која што се има најголем успех и најбрзи промени, односно намалување на здравствените тегоби, се главоболките, вртоглавиците и мигрените. Па често кога се враќаат на контрола, луѓето каде што сме ја применили Атлас релакс методата, знаат да кажат дека откако е наместен Атласот, заборавиле што значи да се има главоболка, заборавиле што значи да стануваат секојдневно со вртоглавица или па што е уште потешко и секојдневно го отежнува секојдневието е да ја имаат она постојана нестабилност и вртоглавица, па да имаат страф дури и сами да се движат поради она нестабилност која што им се јавува. Многу позитивни искуства имаме во хроничните мигрени, бидејќи мигрените се во претходните емисии зборувавме повеќе за тоа се васкуларни главоболки, па кој што по самата репозиција местењето на атласот ќе се подобри како и подвижноста на вратот, така и самата циркулација се доведува до нивно намалување. Па оние гледачи кои што гледаат, ја сме ја применили Атлас релакс методата, ќе се сложат со мене. Имаме неколку пациентки кои што повеќе од 30-40 години секојдневно се измачуваат со хронични мигрени. Тоа е една тешка состојба во која што по до 2 до 3 дена имаат осетливост на светли, на нагони, на повраќање, не можат нормално да функционираат, па веќе некаде до втората контрола мигрените се намалени или во најдобар случај се потполно исчезнати, имаме одлични резултати после тоа. Така да. Превентивно е добро да се намести, рековме кај децата, придобивките се очигледни, нели, од сето она што досега е направено. Сме ја спомнувале честопати, нели, лошата циркулација, таа е всушност и така главен причинител, еден од причинителите на она што потоа како тегоба го чувствуваме. Се подобрува циркулацијата, се подобрува и самата подвижност, она што вие го велите, самиот пациент може веднаш по местењето на атласот да забележи дека многу полесно и подобро може да го врати вратот. Едно од резултатите кои што веднаш се јавуваат после самата репозиција местењето на атласот, дури самите луѓе знаат да кажат дека после репозицијата дека никогаш заборавиле од кога така слободно го движеле вратот. Се приметува при секојдневно возење, при секојдневна работа таа укоченост, односно неможност слободно да го движат вратот. Па тоа е еден од оние знаци кои што укажуваат на правилна позиција на атласот, бидејќи атласот заедно со вториот вратен пршлен формираат зглоб кој што ја движат главата спрема лево и спрема десно. И токму поради тоа, таа неправилна положба доведува најчесто до слаба подвижност на вратот од едната страна спрема ротацијата, зависност на ротацијата на атласот. Па откако ќе се позиционира правилно атласот, кога повторно ќе се измери подвижноста на вратот, дури на некого не му се ни верува дека за дека со само еден третман го има веднаш тоа ослободување така. И тоа подобрување. Така.